Што значи, кога апликацијата за временска прогноза покажува 40% шанса за дожд? Сигурно, следејќи ги апликациите за временска прогноза, сте забележале дека стои одреден процент за врнежи, но што тоа конкретно значи? Корисник на социјалната мрежа Reddit се обиде да објасни како се пресметува процентот на врнежи што го гледаме секој ден во апликациите и предизвика огромна збунетост и полемика. Но еве за што конкретно станува збор. Процентот за дожд во апликациите за временска прогноза најчесто означува веројатност дека ќе наврне дожд во одредена локација и временски период. На пример, 30% дожд значи дека има 30% шанса да падне дожд на локацијата на која сте во предвидениот период, на пример, во следните 12 часа. Важно е да се знае дека тоа не значи дека 30% од површината ќе биде под дожд, туку дека има 30% статистичка веројатност за дожд на вашата локација. Во метеорологијата ова скратено се нарекува ПОП и обично зависи од два фактори: веројатност дека дожд навистина ќе се случи и покриеноста на дождот во одреден регион. Оваа логика се базира на класични методи на метеорологијата, но важно е да се нагласи дека денешните апликации користат вештачка интелигенција и машинско учење, па затоа прогнозите се сѐ поточни и ја погодуваат точната локација на корисникот на апликацијата.